успев да доживеам и да живеам уште. 18 години се борам, борец сум. Имам 30 години. На 26 години дознав дека болидувам од Ходжкин лимфом. Пројдоа 10 години, се уште се борам. 3 до 4 жени дневно во Македонија заболуваат од рак на дојка. Лековите кои можат да спасат многу животи не се дел од позитивната листа, а пациентите чекаат и по 3 до 4 месеци за редовен преглед и скрининг. Веќе се прават напори, тоа мој термин, на некаков начин да се изнајде решение пациентите со малигни заболувања, кои што морат да ги прават тие прегледи пред да отидат нели на контрола за болеста, да имаат некаква предност. Значи да не чекаат толку долго. Нашите заеднички напори се за да нема прекин и за да не стравуваат пациентите дали ќе имаат или немаат терапија, овие сите лекови кои што во моментот се достапни на пациентите на онкологија да бидат ставени на позитивна листа. А тоа можеме да го направиме доколку имаме национален регистар за канцер на пациенти во Република Македонија и да ја имплементираме националниот план за контрола на ракот во Република Македонија. Од Сдруженијето Борка велат дека навременото диагностицирање е клучно за пациентите да извојуваат победа против ова заболување. Оние кои болеста ја оставиле зад себе, но и оние кои се уште се борат со неа, порачуваат дека секоја жена треба редовно да се прегледува. Секој треба да прави самоконтрола и сите треба да идат на мамографија и на ехо. Барем еднаш годишно тоа да го направат. Затоа што секогаш не може и ни да се напипа. Затоа мора да бидат упорни и да го прават тоа. Затоа што ако се открие на време, се спасува живот. Според статистиката, над 1200 жени во Македонија годишно се диагностицираат со рак на дојка. Бројка која во текот на претходните 10 години е двојно зголемена.